Единствената борова шума, што е извор на чист воздух, е исечена поради поставување на фотоволтаици, реагираат жителите на пробиштипското село Неокази. Затоа прашуваат: Дали урбаната заедница Неокази е предодредена за селидба или за уништување, прибидејќи од сите страни сме заобиколени со негативни елементи, така да сега ни е проблем со боровето кои моите генерации ги садеа. Надеа некој си дозволува да ги сече до уништување. Мештаните тврдат, нивното село е најзагадено во целата општина. Тоа го потврдуваат со следните факти. А од сегде сме загадени. Кажаа ѓубрето, фабрика, јаловиште, па ние сме многу највеќе загадени од целата општина. Жителите бараат надлежните од МВР, шумската полиција, јавното обвинителство, државниот правобранител веднаш да излезат на лице место и да превземат мерки. Во спротивно, ќе ги радикализираат протестите и ќе го блокираат регионалниот пат Пробиштип-Крупиште. Во меѓувреме, од општината објаснуваат дека се работи за исечена шума во приватни парцели, чии сопственици ги продале, а категоријата на земјиштето е од пето ниво, каде согласно законските прописи е дозволена градба и инсталирање на фотоволтаици.